Воениот конфликт од 2001 година остави длабоки траги во срцето на мајката Душанка. Цели 12 години завиена во црно, го плакува своето чедо, чиј живот згасна на само 33 години. 4. март 2001 година беше кобниот ден за Кирчо и неговиот колега Дејан од Куманово, кој извршувајќи ја службената должност бранејќи ја татковината кај местото викано Рамно близо Тануševци, со возило наидоа на нагазна мина која го разнесе возилото и ги однесе животите на Кирчо и Дејан. Наша патриотска должност е денес да бидеме овде и да се посетиме на херојското дело на нашиот херој Кирчо, да се посетиме како се сака Македонија, но и да ветиме дека ќе го продолжиме неговото дело, дека ќе ја продолжиме неговата мисија за одбрана на Република Македонија, работејќи го тоа со успеси во сите сфери на општественото живење. Кирчо зад себе ги остави своите два сина, тогаш малолетни, сега полнолетни. Денес неговите најблиски, фамилијата, роднини и пријатели уште еднаш се поклонија пред неговата спомен биста во Виница. Со едноминутно молчење, панихида, полагање свежо цвеќе, осврт кон животот и делото на капетан Кирчо даде Тодор Димитров. Кирчо во текот на неговиот работен век беше примерен офицер, успешен командир и храбар борец, за што е оценуван со оценката се истакнува, многу пати е пофалуван и наградуван, за што сведочат бројните негови ордени. Пред спомен бистата на капетан Кирчо свежо цвеќе положија неговите најблиски представници на армијата на Република Македонија, градоначалникот Дончев и пратеникот Елена Павлова, представници од полициската станица во Виница, од сојузот на борците, од училиштата, како и негови